Од понеделник ќе започне осветлувањето на градските гробишта во Штип. Прво ќе се осветлува главната улица која води од стариот кон новиот дел на гробиштата. Поставувањето на светилките е инвестиција на јавното претпријатие ИСАР. Инвестицијата ќе биде некаде околу 150.000 денари, ќе биде на трошок на јавното претпријатие ИСАР, се со цел да градските гробишта бидат осветлени и ноќно време да може оваа улица која што и навечер е фреквентна, бидејќи има и луѓе кои што имаат нагоре викендички, кога поминуваат овде се чувствуваат безбедно. Ова е продолжување на активностите за уредување на градските гробишта кои заеднички го прават општината и претпријатието. За три години овде се вложени над 200.000 евра. Во изминатиот период на градските гробишта ги асфалтиравме сите патеки. Претходно знаете дека беше тотално, патеките беа уништени, се газеше кал, се тампонираа повеќе пати, тампонот се потрошуваше. Во меѓувреме успеавме да направиме и паркинг простор за сите граѓани кои што доаѓаат овде во капелата да ги паркираат своите возила. Успеавме да направиме други патеки, да го споиме стариот со новиот дел на гробиштата. Поставивме заштитна ограда на самите гробишта. Но она што се гради мора и да се чува и уредува. Активност која ИСАР редовно си ја врши. Имаме ние преку 12.000 гробни места, така да и они се уредуваат, ова новата парцела тука што се уредува и таа ќе биде средена како што треба. Другите делови се средени, позелени, се коси. Најголемиот дел од средствата вложени овде се пари кои граѓаните ги плаќаат за уредување и одржување на гробните места. Со осветлувањето комплетно ќе биде среден целиот овој простор, кој уредување, асфалтирање и оградување чекаше со години.